утре. Претседателе, ја разбирам, ви ја разбирам нервозата, меѓутоа, дајте деловникот да го почитуваме, барем овде во овој законодавен дом. Не може во законодавниот дом пред пратеникот да има предност владата. Дополнително, слушајте ме, вас ви зборувам, дополнително, прв се јавив за измена и дополна на точката на дневниот ред, ми рековте: „Почекајте да ја прочитам.“ Не случајно се јавив додека читавте. За сега да ми кажувате дека треба да има предност премиерот, има право како предлагач во секое време, меѓутоа дајте да ги почитуваме она што го договорив. И дека сум во право, сега ќе побарам еден час пауза и ќе ја погледнеме снимката, ако сум грешка, ќе ви се извинам. Како координатор на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, согласно деловник, барам еден час пауза.